По Штип, хуманост за Тетово покажа и Кочани. Општината, Црвениот крст и невладината Благородна мисија се здружија во организација на хуманитарна акција. Самата елементарна непогода што го опфати Тетово и регионот резултираше со големи тешки последици, за жал имавме и жртви. Многу куќи се уништени, многу семејства се останати, нели, без засолниште, така што е спречено нивното нормално секојдневно функционирање. Акцијата ќе трае денес и утре, што на организаторите им дава надеж дека Кочанци и овој пат ќе се потврдат како хумани луѓе. Имаше, нели, прием од страна на физички и од правни лица. Овој пат очекуваме да донираат сите, нели, за Македонија. Овој пат се однесува за нашите во Македонија. Освен вода, храна, облека и обувки, Кочанци можат да донираат и пари. Отворена е сметката Фонд на солидарност. Исто така може да се донираат и средства на телефонот 143 400, што е функционира на сите мобилни оператори. Претходно идентична хуманитарна акција организираше и општина Штип, а неколку тони вода, храна и облека веќе се доставени до најпогодените подрачја во Тетовско.